Добра вечер, почитувана публико, и добре дојдовте во ова вонредно 9-то издание на видеоподкастот Гласот на Слободна Македонија во продукција на Македонскиот информативен центар и Комитетот за демократизација на Република Македонија. Јас сум вашиот домаќин Душан Петровски со мојот верен соговорник Јордан Петровски. Добра вечер. Добра вечер. Вечерва конечно бидна она што чекавме да бидне. Малте некако кога чекаш некој роднина да почине и го добиваш повикот. Вечерва се случи тоа. Се усвои измените на Уставот и сме чекор поблизу до официјалното преименување на бившата Југословенска република Македонија во Северна Македонија. Ние сме веќе преименувани со усвојување на уставните измени, со изгласување на новиот устав, веќе сме Северна Македонија. Тие се Северна Македонија. Ние сме уште Македонски информативен центар и Гласот на Слободна Македонија. Да, ние ќе останеме Гласот на Слободна Македонија. Секако тоа што Гласот на Слободна Македонија емитира од еден континент на 3000 мили или 5000 мили подалеку од самата Македонија, кажува колку е слободна самата Македонија. Значи, како што рековме, се случи тоа што се случи. Еве некои реакции, прво ќе прочитаме, па потоа ќе одиме на некои дискусија, на главната дискусија. Дискусија што не беше повод за воденава емисија. Генералот Стојанче Ангелов, кој се прослави со неговата храброст, со неговата дејност за време на воениот конфликт во 2001 година, денеска го истакнал следниот статус, мислам дека ова е на Facebook. Напред кон ЕУ и НАТО. Македонци од сега натаму покрај НАТО и ЕУ ќе одиме на грчките плажи. Кога ќе одиме на грчките плажи, нема да бидеме скопјани, туку ќе бидеме македонци кои изборуваат македонски јазик. Океј, во ред. Господинот Рубен Смуратовски, не знам кој е, туку само видов macreporter.com наслов, вели дека му е срам што живее со генерацијата која ја уби Македонија. Тито Беличанец вели, ова е од Твитер, ВМРО ДПМН ќе остане запомната во македонската политичка историја како Ванчо Михайловисичко крило на ВМРО и кој е било против влезна Македонија во НАТО и ЕУ. И имаше уште една, сега ќе ја најдеме, една интересна реакција, еден интересен коментар на еден македонски албанец, Измет Рамадани, кој вели вака: има една статистика според која дури и животниот век на популацијата во земјите членки на НАТО е повисок за 5 години. Па ете што сакате повеќе. Па тогаш нека ви е среќна и на здравје, нека ви е северџани вашата северна изметнина, затоа што конечно сте веќе на патот кон Јурославија. И сега, значи покрај Google и Facebook и целата Силиконска долина и нивните инвестиции од милиарди и милиарди долари, добивате и бонус со екстра уште 5 години животна робија. Да. Па Заев најавуваше дека од моментот кога ќе го сменат името, кога ќе го усвојат уставните измени, кога ќе усвојат новиот устав како ќе гласи, дека утето се бајле веќе овие големи инвеститори само чекат на граница да влезат. Да, па изгледа за тоа жена му на Безос се разведува со него за да може таа директно да ги инвестира парите во Македонија. Но, да се вратиме. Тоа е човековата трагедија што односно трагедијата на оние кои што живеат со духот на Каин, на братот на Авел, на луѓето кои што немаат ни ронка морал и самопочит и кои што во исти момент наоѓаат изговор за секоја неморалност, за секоја мрлјотина, за секоја неправда, тие наоѓаат оправдување и во тоа гледаат позитивното. Свесни се за лагата. Свесни се за се. Да. Но наоѓаат оправдување за да му се додобрат на власта, очекувајќи дека власта ќе се сети некојаш на нив и ќе им фрли некоја ронка. Или
едноставно да не се замерат со власта, да не ги стави нивниот тефтер. Ако не се веќе ставени. Сега нормално веќе од денеска влегуваме во старата добра приказна на кавги поделби помеѓу предавници и патриоти. И еве, хајде и ние да се замешаме во таа игра. Да. Нормално е дека власта ова на СДСМ, Зоран Заев и неговата тајфа, дека тие ќе бидат обележани од македонската јавност и од македонската историја како оние кои што ја оконча овој спорт, тие го завршија процесот на преименување на Македонија. Меѓутоа, процесот на преименување на Македонија започна во далечната 93 година, Да. кога другарот Киро Глигоров ја подпиша, односно ја внесе Македонија во Обединетите нации под референцата наводно со звездичка. со привременото име. Еве привременото име денеска заврши. Да. Конечно двете најдолги недели во историјата Два месеци во историјата на светот, конечно завршија. По Киро Глигоровски календар, значи уште сме 93 година, тој тоа го направи во април, значи сега е јуни месец, сега 93 година. Значи треба да се вратам во второ Да. деление. Меѓутоа, еден од главните кривци, и сега повторно ќе се запрашаат нашите слушатели и гледачи, на кои што им благодариме за нивното внимание и за нивните честитки, поздрави и за нивните критики. Сигурно ќе се запрашаат и тие зошто е сега повторно ќе ги критикуваме ВМРО ДПМН. И впрочем тоа ќе биде следната тема. Пред ова беше, значи, кој ден? Вчера. Вчера, да. Вчера се јави твојот несуден колега, политички, квази политички азилант Никола Груевски, од неговото прибежиште во Унгарија, со статус на неговата Facebook страница, коментирајќи ги работите што се чуваат. Па ќе го прочитам целиот негов статус, односно целото негово мислење. Ќе го прочитам и твојата реакција, па ќе ги продискутираме работите и се надевам дека ќе ја заокружиме целата работа, повторно ќе се вратиме на работите од 93-та па навака. Да. Значи, господинот Груевски го напиша следново. Цитат. Течат последните часови до промената на уставот заради преспанскиот договор и промената на името, идентитетот и историјата. Кога овие измени ќе поминат во македонскиот парламент, Грција сигурно нема да ја пропушти оваа историска шанса да постигне договор кој за нив е целосен триумф, а за нас содржината на тој договор е национална катастрофа. За договор за каков пред 2 години не сонуваа. Како што кажав во мојот статус во јуни, со овој договор станаа јасни сите некому претходно нејасни работи. Секому стана јасно дека без национално предавство во минатото, договор со Грција не би бил можен и дека се што се случува во последните 4 години беше во функција на овој и баш ваков договор. Од креираните материјали, вештачкото креирање на негативна слика за ВМРО ДПМН со невидена досега пропаганда. Преку спречувањето да формира влада по изборите во 2016, незаконското назначување председател на парламентот, преку судските прогони кон стотици политичари и нивни соработници, притварања, апсења, ненадејни ослободувања од притвори, закони за амнестии, прогонот кон мене лично со фабрикувани обвиненија и редица други работи со кои на крајот ги скршија законите, основните принципи на однесувањето и работење и темелните морални вредности во Македонија. Со што како нус ефект се создаде атмосфера на иселувањето од Македонија да стане 5 пати поголемо од претходно. Се направи се за најпрво да се изгласа штетниот договор со Бугарија, па неуставната двојазичност и конечно главната работа заради која беше осмислена целата операција. Промената на името со марионетска влада и пратеници. За жал, големите политички прашања не секогаш можат да се решат со правни инструменти. Според силата на поредокот, пред векови е констатирано дека прва е војната,
втора е политиката, па на трето место е правото. Гледаме на дело со стотици примери во последните речиси 2 години, како политиката го суспендира правото, или уште повалкано, како правото се става во функција на политиката. Но тоа не е веќе демократија. Јас бев и сум голем поддржуваш на Македонија да стане членка на ЕУ и НАТО. Нашето место е таму и во сојуз со Америка. И бев за концепт за разумен компромис со таа цел. Тој концепт со овој договор е мртов. Мнозинството од народот не се согласува со овој договор, што се виде и од исходот на референдумот. Но марионетската власт е решена да оди против неговата волја, по секоја цена и да го стави секого во затвор, протера или ликвидира, кој ќе и се попречи на патот. Народот излегува и протестира, но сега веќе одлуката е во рацете на пратениците. На оние 79, 80 или 81 пратеника. Значи ова е пред донесувањето на измените, да. Вчера. Значи ние снимаме на 11 јануари. За пратениците на мнозинството, ова не е ноќ за спиење. Оваа ноќ е последна шанса за размислување и премислување со ставањето на националниот, предпартискиот и или личниот интерес. Знам дека не ви е лесно, барем јас знам. Ова се историски одлуки. Да, може не подобар и пофер договор. Треба само верба, храброст, отфрлање на уцените, волја и време. За постигнување на двете, разумен компромис, фер договор и ЕУ и НАТО. Не заборавајте дека ставате црн печат на една 140 годишна крвава битка за македонското национално прашање. Таа пролеана крв заслужува македонското прашање да се затвори, но во полза на македонците. Или поинаку кажано да се затвори, но не на штета на македонците. Тоа е во ваши раце, од вас зависи. Затворен цитат. Твојата реакција е вака. Вашата вина, господине Груевски, е поголема од вината на Заев. Вие имавте 10 години на располагање да се решат сите проблеми. Да ја раскинете времената спогодба на легален и легитимен начин, со тоа да ги поништите резолуциите 817 и 845 и така да го вратите името Македонија, односно Македонија да биде примена во ООН под уставното име. Да ја забраните легално и легитимно СДСМ и нејзините клонови НСД, ДС, ДОМ и други. Да ги пратите во Идризово со легални и судски легитимни процеси сите од СДСМ кои беа премиери, министри и дел од пратениците. Да ги пратите во Идризово сите што и по промената на уставот СДБ и ДБК ја ставија да биде идеолошка и партиска, ја оставија да биде идеолошка и партиска полиција и да прогонува исклучиво македонци. ПС, се надевам, се сеќавате на нашиот разговор од 2008 година во Нью Джерси и моето предупредување што ќе се случи со вас ако не ја растурите србо-комуњарската СДБ УБК. Па, сега сигурно ги интересира слушателите што стои во овие пораки. Да, дали сакаш малку да го анализираме подлабоко статусот на Груевски или не нема? Мислам, че анализа на статусот на Груевски е повеќе од срамна. И затоа го напиша овој статус. Таков тоа можеше да го напише било кој друг човек кој не бил дел од власт. Кој ја немал целата власт во своји раце полни 10 години. И уште ако се додадат 4 години во владата на Љупчо Гергиевски. Тој од 27 години половина, 14. И повеќе од половината е во власта. Да. Така да, ова е обид да го манипулира. Да. Значи, гласачкото тело прво на ВМРО, да ВМРО ДПМН, да се наметне како спасител. Да. И како човек кој веќе се бори. Неговата борба е завршена. Да. Дека е завршена потврди во моментот кога стапна во Будимпешта и кога
Кога побара прифати фалсификат фалсификат за азил. за азил, да. Тој не се повика на кршењето на на правата на македонците, на неговите права, на прислушкувањето како на неуставното прислушкување кое го направила службата. Да. Зошто тоа не го спомена? Имаше милион докази за такво нешто. И да каже едноставно по чиј налог е направено прислушкувањето. Но Груевски, и тоа ме наведе, и јас во емисијата која правевме за него, го спомнав за неговиот азил, споменавме дека тоа е еден од најсериозните докази дека таа пресуда, што е донесена како прва, која е нема делово таа пресуда за која треба да се суди човек. Да. Беше јасен доказ дека неговото бегство е организирано Со се власта. со се власт. И еве всушност испаѓа дека неговото бегство и неговиот фалсификуван азил е всушност отплата за овие осумина кои што гласа Да. за уставните промени. Ајде да влеземе во твојот коментар. Значи, велите, вашата вина е поголема од вината на Заев. Ви имавте 10 години располагање да ги решите сите проблеми. Да. Во времето на Заев, значи првата точка велиш да ја раскинете времената со спогодба на легален или легитимен начин и со тоа да ги понишите резолуциите 817-845 и да го вратите името. Во времето на Заев имаше барем 4 иницијативи. Во времето на Груевски, извинувам. Во времето на Груевски имаше барем 4 иницијативи за раскин на Како да се на врати раскин на името? времената спогодба, да се врати името. Ние само наша иницијатива, нашиот предлог беше врзан за раскидување на времената спогодба. Бидејќи според нас. Па на Попевски исто така беше. Да, и на Марија Тоа е Попевски. четвртиот. Да, четвртиот. Да. И се извинувам на господин Попевски кој имаше изворедни негови видувања околу враќањето на името и многу правно издржани. Да. Нема да ми замери што го заборив него. Да, па Господин одамна Поповски. не сме контактирали со него. Да. И го нема тој во јавноста колку што Има понекогаш се јавува на неговиот неговиот блог што го има. Да. Значи ние И Попевски сме за времената спогодба. Да. После ќе објасниме зошто. да. Еста, Јанко Бачев напиша цела доктор дисертација. Јанко Бачев, сега, магистарски труд му е. магистарски труд или дисертација му беше ова? Па не знам, сега тие две едно е. Да. Доктор по меѓународно право. Мислам дека Да, му е ова тоа е доктор. докторската дисертација. И докторот Игор Јанев. Јанев, кој е професор во Белград, на правни факултет во Белград, по меѓународно право. Значи има двајца врвни луѓе во науката, Да. правната наука, меѓународните односи, Попевски исто така е правник Правник. со меѓународно искуство. но И- зборам, бидејќи јас, Бачев и Игор Јанев има пристап да се оди само исклучиво преку Обединените нации. Да. И затоа ги двојам Попевски и нас, Да. и Бачев и Јанев. Значи, 4 предлога имаше да се обиде да го врати името Македонија. Да го врати. Да, затоа што како што рековме, името беше изгубено со приемот во ООН. И таму сме и таму се вели времена референца. Да. Значи референцата не гарантираше, не преудицираше дека мора да се смени името. И затоа до пред некоја година сите странски држави, сите држави кога говореа за името, решете го проблемот со името. Да. Никој не велеше променете го името. Да. Се додека не дојде големиот Заев, големиот стручњак Заев, и тогаш стана кога сам се понуди да го промени името. Да, уметникот за преговори. Да. И, значи, Груевски имал 4 варијанти на располагање.
да го започне процесот враќање име. Тој влезе во судски процес кој не беше обврзувачки и беше да се почитува времената спогодба. Да, тој само и даде легитимитет на ја зајакна времената спогодба. Со тоа сметаше дека со тоа ќе се направи на себе си услуга, дека еве јас ги победив грците. Да. Не. Судската пресуда од Хаг не беше обврзувачка. Така да не направил ништо. Сега да се вратиме зошто велам времената спогодба. Времената спогодба е трговски договор, минатиот пат говорев за тоа. Додека таа не се поништи. Не може да се действува понатака. Мора да се поништи времената спогодба. А времената спогодба не може да се поништи туку така. Бидејќи тоа е трговски договор во кој се превземени обврски и тука нема, мора да единствено решение да се сруши таа времена спогодба, се докаже дека времената спогодба ја подпишале и ја договориле нелегитимни представници на Македонија. Сега. Ова е поврзано со две работи, со лустрацијата која што ја не ја спроведе Груевски и со бојкотот на изборите во 1994 година. Да. Лустрацијата требаше да го докаже фалсификатот и да го докаже прогонот против ВМРО во текот на 90-те години и бојкотот кој што беше направен со цел токму за да може да се повикаат власта, народната власт ВМРО-вска која што ќе дојде во 98 година, таа власт да има на што да се повика дека парламентот кој што ја изгласал времената спогодба бил нелегитимен. Да. Затоа не збориме на памет, туку ќе прочитам. Ова го има изјавено доста Димовска во интервју во Нова Македонија од 8 февруари 1995 година. Така да не мора да ми верувате мене, но ако ова го изјавува доста, и јас ова го говорам многу пред да ја видам книгата на доста. Ја добив пред година-две. Вика доста. Со малобројна опозиција, власта имаше намера да добие легитимитет за вакви чекори што Македонија бија вклучила во Југославија за склучување договори со Грција за промена на името, знамето и така натаму. Значи, насловот на нейното интервју е "Не прифативме да му бидеме алиби на Сојузот". Значи, Љупчо, кога дојде на власт 98 година, првиот е тој што заборави на ова зошто беа бойкотирани изборите. Значи, од него почнува како да израз да најдам прикладен. Од него почнува игнорирањето на проблемот, ветувањето на кое го даваше партијата ВМРО ДПМН дека ќе го врати името. Од него почнува. Ајде го фати војна. Но тој беше должен да спроведе лустрација во момент кога ги отворија досијата 99 година. Јавниот обвинител Ставре Джиков мораше по службена должност да го гони министрот на полиција кој барем разликата меѓу бомбите, нелегалното присушкување сега што 2014, 15, 16 и нелегалното присушкување од 91 до 98 до 2000 година постојат докази од досијата. Постојат потписи на сите решени, постојат писмени документи во сите досија,
постои подпис на тој што давал налог, неуставен налог за прислушкување. Да. И тој процес ќе се завршише за месец ден во судска постапка, не комисија. Да. Значи, ќе беше јасно и тоа ќе беше патот да се поништи. Да, а наместо тоа Љупчо дозволи да се запали американската амбасада. Излезе и им викаше на НАТО и на американците да си ги земат бегалците. Да. Од друга страна, овдека ова групата што излезе во Куманово, докторското крило, наместо да реагира на нивните поплаки, тој почна да праќа рекетари. Да. Исто се случи и со твоите текстови, за твоите поплаки, за твоите критики кон кадровските решенија и она што го работеа, добивме исти третман. Да. Значи, еден од главните поддржувачи, носители на ВМРО и на македонштината, барем во Кумановскиот регион, беше истиснат и прогонет од Македонија во тој период. Значи, токму затоа ги критикуваме ВМРО ДПМН многу повеќе и почесто и пожестоко од што ги критикуваме комунистите. Тие знаеме дека си се комунисти. Да. И дека тие никогаш не сакале македонска држава. Да. И тие никогаш не се преправаат дека сакале македонска држава. Тие многу се јасни дека нив Македонија им е трн во окото како самостојна држава. Да. ВМРО ДПМН се повикува на идеалите на историското ВМРО. Да. И таа ја буни целата јавност македонска со тоа што го носи тоа име и одредена символика и наводно се ги застапува македонските национални интереси. Тука е и големиот проблем зошто ниту Љупчо, ниту Груевски не сака да го истерат процесот да се знае точно како е формирана партијата ВМРО ДПМН. Да. Бидејќи, ако споменеа дека е тоа, ако ги изнесе, ако фактите од формирањето бе изнесени на виделина, ќе се знаеше дека тоа врзување на две партии. Историското ВМРО, кое преку ВМРО Содржна правда го носеше континент на ВМРО, и партијата на УДБА ДПМН на Драган Богдановски. Да. Ако тоа луѓето го знае, тогаш ќе им беше јасно зошто Дане Поповски, покојниот Бог да го прости, во писмото од август 92 година го најавува излегувањето на ВМРО од партијата ВМРО ДПМН. И од луѓето ќе беа свесни од тој момент дека во партијата ВМРО ДПМН нема веќе ВМРО. Дека останала само символиката на името, инаку вистинската ВМРО-штина веќе ја нема таму. Идеологијата веќе не вирае во ВМРО. Да. И тоа се потврди многу брзо после Кичевскиот конгрес, кога Љупчо дозволи една чистка на во општинските комитети на промакедонските луѓе кои ги водеа комитетите. Па, уште појасно стана 97-98 година. После изборите 98 и слепите видоа дека партијата веќе од ВМРО нема ни В, туку се сарбизира, се комунаризира, се удбеизира. Се она што беше против ВМРО влезе во партијата. Груевски наследи и тој нормално, само тој процес го прошири. Партијата направи движење и
цената на тој негов потек, движењето ја гледаме денеска. 8 пратеника, гласа против идеалот на ВМРО. И па сега, повторно, зборуваме за луѓе без срам, без перде, без ронка достоинство. Еве начинот на кој што сега ги направија овие уставни измени. Значи, Заев првин кога го потпиша договорот рече дека идентитетот и јазикот се загарантирани со договорот. Кога го објавија договорот, видовме во тие член 7, мислам дека беше, сега не ми текнува точно. Меѓутоа видовме во деталите на договорот дека воопшто не е вистина, дека името и идентитетот, односно идентитетот и јазикот воопшто не се загарантирани, туку спротивно. Тие се токму ставени на масата за сечење. Да. Тие ќе треба да се сменат. Значи сега предлогов што го даваат, првиот предлог што го беа дале за гласање во, не ги вклучуваше тие промени, па сега требаше да дојдат некои си, демек, бесали, кои беа овие албанци, ово и оној, преку Ердоган, преку Мердоган, и демек тие сега ги ставаат под уцена, ама еве повторно некоја успеавме ние да еве нешто повторно не е баш целосно вклучено, пак ќе има нешто што ќе се додаде после со некое просто мнозинство и готово. Со закон, да. И сега ме подсети на изјавата на генерал Стојанч. Да. Тој вели дека сега во Грција ќе каже дека зборува македонски и дека е македонец. Да. И знаеме дека она кршењето на цигли, на керамиди со глава, има нешто пореметено во главата. Дека прочита убаво договорот, преспанскиот договор. Дека нема на ништо да стои Македонија. Ниедна марка се гаси. Ке се вика влада на Република Северна Македонија. Секој меморандум, секој печат што содржи Република Македонија ќе мора да се смени. Северно Македонец. Да. И тука да не го лаже народов, срамота. Има генералски чин. Тоа е човек со таков чин може да носи човек со големо достоинство и со голем личен интегритет. Ова е како циган на пазар. Кажете што треба да кажам, ама ќе ми даде за толку пари ќе кажам. Ете тоа е тоа. Се продава како паро ќе ми да. Да, епа сега дека ги спомна овие реакциите, значи овој Рубен Смуратовски вели дека му е срам што живее со генерацијата која уби Македонија. Да се вратам на втората твоја точка. Легално и легитимно да се забрани СДСМ и нејзините клонови. Затоа што тоа е генерацијата која што ја продаде Македонија. Тука е Комунистичката партија е онаа која ја продаде Македонија. Македонија не се продаде денес, таа се продава од 46-та па наваму. Да. Во 92-3 се направија тие работи. Еве, имаме еден цитат од New York Times од јули 92 година. Или вака, Глигоров попуштал за името. Но многу информации говорат дека Глигоров во тоа време сепак бил актер во дипломатската игра да се попушти во битката за името со Грција, а не да бара прием во он под уставното име. Ако се сеќавате, Васил Тупурковски тогаш беше испратен од страна на председателот како негов специјален представник во САД да работи на етаблирањето на Македонија. Но таму веднаш дојде до судир со лобито на Џон Битов. Во текстот на новинарот Дейвид Биндер, објавен на 4 јули 1992 година во New York Times, напишан по повод Лисабонската декларација, по која Македонија ја изгуби битката за името, се разоткриваат причините за тоа. Новинарот пишува дека се до неодамна САД и најголемиот број на влади на Европската заедница ја прифатија Република Македонија не само како независна држава, туку исто така и со своето избрано име.
Но она што се променило, според европските дипломати и официјалните лица на американската администрација, била перцепцијата дека претседателот Глигоров бил спремен да направи некаков компромис по прашањето на името. Оваа перцепција била очигледно создадена од забелешките што пролетта истата година македонските лидери им кажале на европските официјални лица, како и од страна на американски лобисти. Се извинувам, повторно ќе ја прочитам. Оваа перцепција била очигледно создадена од забелешките што пролетта истата година македонските лидери им ги кажале на европски официјални лица, како и од страна на американски лобисти. Имаше индикации дека ќе има флексибилност, рекол висок член на Стейт департментот. Идејата за флексибилноста на Скопје била расширена минатиот месец од страна на Роберт Макфарлен, поранешен советник за национална безбедност на САД, кој бил ангажиран пред неколку месеци како лобист од страна на македонците. По посетата на Глигоров на Вашингтон во средината на мај, Макфарлен рекол дека ќе има договор, односно Глигоров гледа потреба за таков дил. Макфарлен бил платен за својата работа од Џон Битов. Во една изјава во Собранието, постои стенограма таа изјава на Флоровски, таа изјава не е демантирана до денеска, на Битов Глигоров му исплатил $800,000 за да лобира. Гледаме зашто се лобирало. И уште сега една друга многу интересна работа која многу малку луѓе знаат. Џон Битов е кум на Брайан Мулруни, поранешен тогашен премиер на Канада. Да. По тоа време премиер на Канада. Да, мислам дека беше од 86 до 93-4. Да. Значи, имал Џон Битов имал преголемо би требало да има влијание и да без проблем Канада да биде меѓу првите земји кои ќе ја признае Македонија. Да. Зошто говорам ова? Кога дојде признавањето од Канада на Македонија 2000 Со Харпер. Да. Па, значи 2008-2009 некаде ќе биде. Пред тоа 2006 така некако. Сега не ме зиме за збор, треба да барам. Признавањето го заврши Македонка. Да. Без ниту пари за лобирање, ниту ништо. Македонката и ден денеска никаде не се фали дека е таа. Да, ја имаме спомнато неа на неколку новинари, никој за неа не се потруди да побара интервју да направи со неа. Само направи интервју, Александар Дамовски Да. направи интервју со неа и мислам дека и уште еден Александар Божиновски, не сум сигурен. Да. И толку. Таа остана анонимна, пред се, затоа што прво таа сакаше да не си придава голема. Да. Таа велеше дека тоа е обврска како македонка. Да помогне на својата. Да, инаку таа е по татко и од Темјаниште, по мајка и од Битола, инаку е родена во Канада. Во Канада, да. Во Македонија има идено само Онака да ги види баба и дедо. Да. И значи признавањето можело да се стори без проблем. Таа беше висок функционер 7-8 години во владата на Харпер. Да. Можеше да помогне на Македонија да оствари контакти со во други држави. За тоа време таа издействува две средби на македонски представници со премиерот Стивен Харпер. Да. Двете беа договорени, едната беше за Груевски да се сретне на Гоцева вечер со Харпер. Да. Тој не се појави, ги прати Владко Ѓорчев Откажа, и тоа е еден толку не се тој воопшто тој не се појави. тој Не- ја откажа дека кажа дека нема да дојде На дента. 7 дена пред доаѓање. Пред Значи- одржување на Гоцевата вечер. Иако на негово инсистирање беше Да. се сретне со Харпер на На Гоцева вечер. На Гоцева вечер.
наместо тој да дојде ги прати Валко Ѓорчев и Александар Спасовски, Николовски. И после истата година мислам дека беше истата година беше. Инсистира 2009. Инсистира да се направи да се организира средба за Ѓорѓи Иванов да дојде. Не, тоа беше наша идеја. Не тие, не инсистираа тие, никој. Ние инсистиравме да се направи средба за Ѓорѓи Иванов да дојде. Кога се заврши во последен момент, Груевски му го украде местото и тој дојде, а Иванов воопшто не дојде. И пак тука се шета, да ми го простите на јазикот, бава утки, не се направи ништо. На инсистирање на канадската страна се потпиша договор за синхронизирање на пензии. Меѓутоа ништо друго не се направи. Сега да го секунда. Да. Многу ми е жал што не се оствари средбата помеѓу Харпер и Иванов, бидејќи имаше една сосема средбата беше планирана во еден сосема друг дух. Харпер даде согласност на едно приватно дружење од цел ден на имотот на македонката кај нив во нивната куќа, во нивниот двор, да направиме едно дружење Харпер со Иванов, да ги направиме односите да бидат многу интимни. Харпер ризикуваше и со признавањето на Македонија, и со доваѓањето во црквата во целата вечер, каде се задржа вон протокол 2 часа, наместо колку требало по протокол да биде половина час. Да. Значи, искажа толку многу чест со тие негови гестови и со приемот на Иванов, што го одобри, што сакаше да го направи, тој на грчката заедница и удираше таква шлаканица. Да. И Груевски, кога се расправавме во Хотел Јорк, кога ми рече дека Груевски му треба на Харпера, не Харпер на Груевски. Да. Овде, да не се лажеме, грчката заедница е многу посилна од македонската заедница. Тие и парично, и политички, и општествено се постари, позафатени. И поздружени. Пратеници има во парламентот грци. Во владата има советници едно друго. Така да ние сме многу сега да го окончаме ова. Да. За легално и легитимно забранување на СДСМ. Тоа е мислам дека се однесува на она мислење кое го добивме од Венецијанската комисија. На параграфот 26. 26 дека и го зборувавме на поставен, го објаснувавме. Сега во кратки црти. До тоа мислење од Венецијанската комисија дојдовме преку наша реакција поради барањето кое што македонската влада, македонскиот уставен суд, меѓутоа тоа беше во времето на Груевски. Значи сепак уставен суд кај што имал некакво влијание. Не, воопшто нема влијание, не е битно. Да, во право си нема врска, затоа што барања од Венецијанската комисија може да бара влада или некакво официјално тело. Институција на Македонскиот уставен суд беше поднал барање за мислење на Венецијанската комисија во однос на лустрацијата, за да поништи лустрацијата од 91 па на наваму и во сега заштити. Што беше тука критично? Критично беше што тие беа дадени фалсификувани информации. Беа изоставиле клучни податоци, односно дека имало прогон од 91 навака, дека прогонот бил вршен на неуставен начин. Немаше ништо такво. Немаше ништо такво. Кога објаснивме на представникот на Венецијанската комисија, секретарот на Венецијанската комисија, тоа беше неформален разговор. Сега тој не бидејќи ние се јавуваме како загрижена странка, меѓутоа како неофицијално, недржавно тело, не може да даде официјално мислење. Тој не посочи
му објаснивме дека значи имало прогонот бил неуставен, дека правилата за работа на службата биле објавени во посебен службен весник, што е повторно неуставна постапка. Тој едноставно рече, таквата информација, таквите податоци ја менуваат сликата. Да. Веројатно со такви сознанија одлуката би била различна, што значи дека владата требала да поднесе ново барање. Нели ние се обидовме. Да, и повторно тој сепак и рече и во овие рамки кои што сега постојат, сепак еве преседани, значи кои што биле дадени на Уставниот суд, во тоа нивно мислење биле дадени известни преседани кои што може да се употребат, и тој преседан на кој што ние се повикуваме е од Латвија или од Литванија, мислам, од Латвија, каде што Комунистичката партија после падот на комунизмот и прогласувањето на независност на таа држава се обидела да направи државен удар поради тоа што биле фатени и државата решила да ја забрани партијата. Дури 2002 година е забраната Комунистичката партија. 2002 не е забраната 91, 92, 93. Значи по распадот на Советски сојуз. 10 години по осамостојувањето на Латвија е забраната Комунистичката партија во Латвија. Исти случај кој што беше во Македонија. Значи 10 години комунистите преоблечени во реформисти, во СДСМ и во тие нивни сателит партии, странката на југословените, работеа против македонската држава. И тоа е, значи, самата Венецијанска комисија дава упатство како да се забрани Комунистичката партија. Се обидовме да интервенираме, јас се обидов да интервенирам и за да владата поднесе барање до Венецијанската комисија во кое ќе барање за мислење, во кое ќе наведе колку илјади досија има, колку илјади неуставни прислушкувања има. Се да му ја даде вистинската слика на Венецијанската, да им ја даде на Венецијанската комисија вистинската слика. Ние бевме подготвени да поднесеме и кривична пријава за председателот на Уставниот суд на Умовски. Но кога видовме дека владата не сака со мал прст да мрдне, да ја разоткрие улогата, антимакедонската улога на Уставниот суд. Тогаш ми стана јасно дека од Груевски нема ништо. Иако јас знаев и пред тоа. Тоа е на крај. Тоа е патот да се. Да. Значи, и денеска може да забрани. Се уште може да забрани. Во секој време. Да. Значи, на ова што го вели Муратовски, дека се срами од генерацијата, дека оваа генерација ја продала Македонија, не. Генерацијата која ја продаде Македонија почнува со Киро Глигоров. Да. Да ги пратите во Идризово во легални и легитимни судски процеси сите од СДСМ кои беа премиери, министри, дел од пратениците. Да. Тоа е тоа што го зборав до сега. Сите тие што одобриле, што дале налогот не го смислиле во УБК и во СДБ, УБК или СДБ, како сега. Туку налогот дошол од партискиот врв. Го реализирале преку нивните полуги во полицијата, во судството, преку механизмот на хиерархија. Хиерархијата. Тука се новинарите, медиумите. Тоа е сега, например, сите зборуваме за криминалната приватизација, за корупцијата, за украдените милиони, едно друго. Груевски, кога тој беше на власт, едно време први нели правеше некои спектакуларни апсења. Да. Потоа така и Љупчо правеше. Потоа правеа сечеа ленти, одеа по свет, ја направио на како беше Министерство за странски инвестиции, тие што има тука што ги плаќаат. Заедно продолжи сега брат Љубе во таа.
Но никој, буквално никој не зборува и не сака да се нафати за вистинскиот криминал против Македонија. Тоа е прогонот за македонски врховизам. Да. Прогонот за, прогонот да си, ако си македонски патриот, тогаш ти си на ниша на службата. Тоа е она што никој од овие не го зборува. Не го зборуваат ниту овие правни експерти, ниту Апасиев, ниту Каракамишева. Никој од овие големи патриоти. Ја спомена Каракамишева. Пред малку ретко гледам емисии на Миленко Неделковски. Веќе третото око некако не ти гледа добро. Да. Но предпоставав кога ја видов таму најавата на денеска на Facebook дека ќе му биде гостика Тања Каракамишева. И Тања беше, професорка Тања Каракамишева беше гостинка. И таа на прашањево како да се реши проблемот. Сега, со ова што денеска, таа беше коректна. Рече дека ова може да се сруши без проблем. Да. И тука нема двојба дека сите одлуки кои се донесени од таа се период 27 април па навака, со изборот на Таљат, се неуставни, незаконски и со тоа и ова ќе нема проблем да се слушат. Но таа има една повторно еден пристап малку дека уставниот суд е тој кој може да уставниот суд може да ги не е спорно и тоа е да ги поништи сите одлуки. Но уставниот суд може да ги поништи само овие одлуки. Уставниот суд не може да чепне во времената слобода. Во удба. Да ја бидејќи таму е изворот на злото. Да. Таму е проблемот. Затоа и уште една работа, што е многу битна во лустрацијата. Во членот 7 од резолуцијата 1096 е решен проблемот како да се надмине застареност на сите застареноста на сите дела. Значи, сите дела кои се сторени после 91 година до ден денеска може да се прогласат дека не застареле. Тоа е резолуцијата на Европската унија, на Советот на Европа. За осуда на комунизмот и сите тоталитарни режими. Бидејќи ние имаме веќе толкување на неофицијално толкување на Венецијанската комисија дека лустрацијата во Македонија треба да продолжи и после 91 година. Тој член, така да не треба никаков закон за лустрација, не треба ништо, едноставно во парламентот со 61 глас да се усвои само таа промена која ја нуди Советот на Европа во резолуцијата 1096. Значи, не е тоа, никој не може тоа да го отврди како неуставно или нелегитимно или како желба да власта да се свети на некого. Не. Тоа е европски акт. Да. И затоа Каракамишева имавме мало така да полемика, но таа, мислам, јас се обидов да полемизирам со неја, но таа не сакаше да ми одговори. Таа во еден свој статус на Facebook, малце подолг, тука имamo некои текстови ставено, се повикуваше дека мора да се направи илустрација. И тоа сега брзо, пред можеби 7-8 месеци. Јас си напишав во мојот одговор дека сите обично пред да дојдат на власт велат дека ќе спроведат лустрација. Но кога ќе дојдат на власт од лустрацијата нема ни Л. И тука е затоа Јас ќе ти кажам сега, извини ќе те прекинам, меѓутоа и оној ден го спомнавме и Апасиев и Каракамишева и сите овие стручњаци. Прва моја
причина за сомнеш кон било кој стапува во Македонија е дали тој човек добива или не добива простор на македонските медиуми. Ако добива простор на македонските медиуми, тогаш тој човек не е независен, не е вистински борец за македонските идеали, не е вистински борец за правдата и слободата. Тој обично е мегафон на инструираноста од власта, од заробената држава, за да ја држи масата народ во незнаење. Да. Тоа е истото она што е случај и со протестите. Единствени успешни протести се оние кои што ги поддржува УДБА. Значи, зборуваме за контролирана опозиција. Не, најубав пример се протести овие 4 дена, како почна седмицата. Да. Жива душа нема. Срамота, немаше луѓе. Да. Што сугерира дека овие протести не ги има УДБА под нивна капа. Бидејќи на УДБА не ја одговара да не помине се во ова. Да. И тука е крај. Да. Денеска имав една така дискусија. Малку за овие протести, според вас само сакам да кажам, за да се разјаснат многу работи. За нивната наводна проруска струја и дека тоа се протести кои ги финансира, кои ги поддржува Русија за да го спречи влегувањето на Македонија во НАТО. Дали Русија даде пари да купат пратеници кои ќе гласаат, кои нема да гласаат за спогодбата? Па имаше она теорија на завера што беше објавена во BuzzFeed, за тие 12 или колку беа, овој Савидис што наводно плаќал. За $13,000 што давал. Да, $13,000 колку беа што Савидис наводно давал на навивачи, па тие да прават пропаганда против промената на името. Русија воопшто не и мисля дека конечно луѓето ќе сватат во Македонија дека никогаш Русија не бранела од никого, нити не штитела од некого. Русија ни го наметнала злото комунизам. Да. И држава која не може да слободи од злото комунизам, не може да одбрани никого и да помогне да поведе демократија. Да. Не знам Бачев која му е целта, што работи сега. Ние едно време имавме некоја потесна соработка со него, меѓутоа не го познаваме човекот. Единствено го знаеме вака по интернет. Ова би рекол во однос на Русија и нивната врска со Македонија. Тие после поништувањето на Сан-Стефанската спогодба и донесувањето на Берлинскиот мировен договор, полека губат интерес во Македонија. Нивниот интерес во Македонија бил како дел од една голема Бугарија, низ која што тие ќе го контролираат протокот, Дарданелите, Босфор, значи протокот од Егејското до Црното море. Кога Бугарија во 885 година има државен удар и ја менуваат проруската власт и се наметнува Стамбулов за нивни премиер, кој што има прозападна ориентација, односно повеќе, како да кажам, независна ориентација. Тој вели едноставно Русија нема да ни помогне, ние самите мора да си го гледаме патот. И кога Бугарија се обединува со Источна Румелија, на русите им станува јасно дека Бугарија нема да им биде вазална држава и единствено тие, значи на Балканот, ако сакаат да бидат сериозни на Балканот и да го контролираат Балканот, тоа мора да биде со нивна влада, со нивни човек. Од тогаш на нааму Русија на Балканот единствено игра само една пакосничка улога. Да. Инаку за нив Балканот, посебно ова
конструкција Македонија каква што е, ова го зборувавме синоќка. Македонија, ова Република Македонија, Вардарска Македонија, таа нема излез на море. Нема Веќе не е раскрстена патишта. да. Магистралите кои што минуваат низ Македонија, има паралелни магистрали кои што минуваат низ Бугарија. Например, и за НАТО Македонија не е од стратешко значење, затоа тоа што го имаат Албанија, Црна Гора, Бугарија, Грција, тие сите излегуваат на море. Македонија нема никакво стратешко значење. Така да Македонија никому веќе не му значи она што значела како цела Македонија. И Сега Бачев едноставно можам да спекулирам дека тој се поврзува со Русија, затоа што барем во моментов Путин настапува како застапник на национализмот. И може би едно символички, ете, со русите имаме нешто заедничко, плюс национализмот и според тоа. тоа. Една работа, бидејќи може би не си по тоа време многу не ги следеше настаните во Македонија. На протестите кои ги контрапротестите кои ги организираше Груевски. Да. Имаше многу руски знамиња. Да, имаше и српски знамиња тогаш. Да. Така да Груевски се обиде и Груевски наметна слика дека ВМРО, ДПМН е проруски ориентирана партија. Така да сликата за проруско влијание ја изгради Груевски. Сликата за проруското влијание во ВМРО е стара приказна, која што УДБА дозволам само. Која што УДБА ја Сакаш гради. малку да и дадеш појасност. Ова не е така случајно. И затоа велам не знам точно кај Бачев се вклопува во се ова. Меѓутоа, сликата за наводната русофилија на ВМРО е истата онаа слика за наводната бугараштина во ВМРО, а тоа е дека всушност ВМРО е проруска вија Бугарија. Тоа е теорија која што службата ја води на домашен план преку прогон на Ванчо Михайловисти на бугараши и која што ја продава на ЦИА, која што еве овој шутрак од Џозеф Нај во неговите белешки, во неговите извештаи до централата и други нормално нивни службеници ја доставуваат и сега точно не ми се бара, меѓутоа има една белешка уште од 80-тите години каде што пишува дека токму овие националистите во Македонија, ултранационалистите во Македонија, дека тие имаат симпатии кон Русија и дека тие би биле оние кои што можат да ја сега ме потсети на една многу битна работа од моето досие. Рускиот министер за внатрешни работи. Не, не министер за трговија, дали беше министер за полиција или висок министер за полиција и уште еден биле на поста кај мене во Македонија 92 година. Значи пред да биде отворено досието. Официјално пред да биде отворено досието. Тоа е службена белешка. Во која јас имам така високи гости од Русија, двајца министри и еден советник, што ли е таму, не знам што беше. Сега ме мрзи да барам, да го барам тоа. И, значи, целта всушност гостите беа украинци, да. И беа градоначалник и не градоначалник ли беше? Нешто од градот беа, сега не е битно. Беше началникот на округот, да. Кировградски. Беше шефот на полиција, така оди кај нив, да. И беше директорот на најголемата фирма, која работуваше 40.000 работника. Беа на поста кај мене, за да направиме трговија помеѓу Куманово и Кировградска област. И сега, Куманово е. А во твоето досие, значи, овие луѓе се опишуваат како многу високи руски функционери. Сега, знаеме дека во Македонија полицијата знае се, слуша се, овие луѓе влегле
со пасоши на македонската Спиеле во граница. хотел. Спиеле во хотел, им биле нивните податоци, генерали и сите им биле познати на македонските власти. Меѓутоа, не случајно, тоа било запишано и оставено така. Така. Сега е да ги завршиме последните две точки, да Груевски да ги прати во Идризово сите што и по промената на уставот СДБ и УБК ја оставија да биде идеолошка и партиска полиција и да прогонува исклучиво македонци. Тоа е. Но, уредбата, правилникот за работа од 92 година, веднаш после формирањето на владата на Црвенковски. Таа е формирана, мислам дека крај на август или септември, во октомври е донесена таа уредба, тој правилник, во кој е воведена прогон за македонски врховизам. Да, значи се менува она линијата на работа по Бугарски. ВМ и Ванчо Врховизам Михайловизам и бугарски врховизам. Да. И сега само се менува името и Името. некои генералите, Ама сега рамката, оквирот во кој се гонат луѓето и се исти. не се исти, бидејќи овдека прв пат службата признава дека гони македонци затоа што сакаат самостојна македонска држава. Затоа што сакаат решение на македонското прашање. Е единствено кога гледаат во формирање на самостојна македонска држава. Мислам дека тоа сега повторно ќе биде актуелна линија на работа на УБК од утре. Да. Бидејќи повторно Па да, сега веќе сите кои не се за северна, ќе бидат прогонувани. да. Тука и затоа Груевски можеше многу лесно со и Љупчо и Груевски може лесно да ги затворат веднаш. Веднаш истиот момент кој ќе се отвори постапката, кој ќе се поднесе кривичната пријава. Немаше суд кој нема да ја прифати кривичната пријава и да побара притвор за сите тие луѓе. Да. Крај. И значи дојдовме до постскриптумот. Да. Се надевам се сеќавате на нашиот разговор од 2008 година во Њу Џерси и моето предупредување што ќе ви се случи вам ако не ја растурите србо-комуњарската СДБ УБК. Да. Кое бе било твоето предупредување? Кое беше твоето предупредување? Дека ако не ја растори, ќе го снајде судбината на Љупчо. Да. Под судбина на Љупчо, Па добро, што е толку лошо судбината на Љупчо? Еве, тој е сега голем бизнесмен, јавна личност. Љупчо прво се обидува да го соборат на нелегитимен начин. Купување на пратеници, големото уво. Љупчо беше многу како да кажам, повеќе беше заинтересиран за пари, отколку за власт и прифати да влезат во владата луѓе на СДС, да ги дели министерствата и да замине од власта после изборите. Да, Љупчо е прагматична личност и тој немаше проблем со така. Немаше проблем. Така да, Љупчо... Значи, во таа смисла, да, го снајде истата судбина, ете, му направија ова што му направија 2016 година. Да. Први, и пред тоа голем уво му направија и нему, Да. со... Сега јас имам уште едно предскажување од 2011 година. Постои на форумот тоа предвидување. После изборите 2011 година, дека Груевски, после прифаќањето да ги амнестира убијците на цивили македонци. Кога се согласи на барањето на Ахмети да донесе таков закон, пред да го донесе јас, напишав дека Груевски ќе го најде. Судбината на Груевски ќе биде или во Идризово, или на Камени мост, или ќе бара азил кај Мугабе. Добро сега. Сега, Заев го спаси да не бара азил кај Мугабе. Да, туку Бидејќи- само го наместија Орбан сега и нему му го оцрнија образот. Да. Бидејќи, ако Груевски
барем според онаа што Заев го нудеше во бомбите, има таков голем криминал, тој не можеше да бега во европска држава, во демократска држава. Да. Мораше да бега кај Мугабе, такви некои, кај што примаат секого и се што ако има да плати. Да. И затоа тоа му го реков на Груевски. Бидејќи кога му реков дека мора да спроведе лустрација, ако сака да обстане и да ја спаси Македонија. Тој ми глумеше како да е паднат од Марс, не знаеше дека заменик на Сашо Мијалков е Силјан Аврамовски. Па јас ли сум го именувал Силјан Аврамовски за заменик на Сашо? Не. Или сам дошол човекот, седал во канцеларија, јас сум од денеска заменик на Сашо. Така излегува тоа. Да. И тој кога ми рече дека он не знае, и дека лустрација, тоа ќе имат органи, ќе си спроведат, може би ќе прават. Ми стана јасно дека и од тогаш јас за Груевски имам своje мислење, имам бајаги текстови напишани за тоа дека тој сум предупредувал дека тој кога како власт не прави ништо да го спречи ова што денеска дојде. Во една Facebook расправија со едни поддржувачи големи на Груевски пред 4-5 години, тие му убедува дека сега ќе видиш ти ќе почне Груевски. Не бе луѓе. Груевски не може да живее и да 1000 години. Па стои, го имам тој. Груевски ќе замине од власт. Прв ден после неговото заминување, Фршовски и дружината ќе го сменат името. Го. Значи, Груевски кога требаше да прави нешто, за да не им дозволи на комунистиве да го направат ова денеска, ако тој ја зачленеше Македонија под уставно име во Обединените нации, ако го понишеше времената споголни договорот со Грција, за привереното име со Столигоров, ако влезеше Македонија во Обединените нации под уставно име, сигурно, барем до сега 100 земји ќе ја признае Македонија под уставно име. Дали ќе влезе во НАТО и во ЕУ, не беше битно. Битно, со таквата чиска, Македонија ќе се демократизираше. Ако се направеше лустрација. Сега е бадијала и што сака да прават. Судството не може да излезе од рацете на заробената држава. Ништо, се е во рацете, не е Заев, не е тој што го води овој процес. Како што ни Грујо не е тој што го водеше процес. И тука е Груевски. Груевски треба да проговори за тоа, ако навистина вели дека сака да ја спаси Македонија. Да проговори чии директиви спроведувале. Зошто го не дозволи да се процесуира мојата кривична пријава против и така да почне лустрација. И ако ми вети дека ќе го во тој разговор дека да, ќе направиме такво нешто, ние ќе најдеме адвокат кој ќе да се стапува и ќе го решиме проблемот. На сите тие разговори постојат сведоци. Се што го говорам, има луѓе кои ако соберат храброст да го потврдат, може да го потврдат. Тоа е, би рекол, се последното нешто сакам да го продискутираме. За неговите 10 години на власт, Никола Груевски се обидуваше да направи еден повторно нов идентитет македонски, да влие еден, како да кажам,
Овде се вика stolen valor, украдена вредност, украдена незаслужена вредност, незаслужена пофалба. Тој, градејќи споменици на некои луѓе кои што можеби заслужувале, некои луѓе кои што не заслужувале, некои луѓе кои ни се поблиски, некои кои што не ни се толку блиски, наместо да се оди по светските архиви, по архивите во Белград, во Софија, во Истанбул, во Атина, наместо да се оди по светските библиотеки, да се преведуваат книги од периодот, да се преведуваат книги од светски историчари, тој правеше некаков повторно нов идентитет. Направивме со брат ми ДНК анализа, баш да видиме што ќе каже анализата, зашто грците викаат дека ние немаме ништо, ни се смеат сите бугарите за античноста и едно друго. Испаѓа некаде дека сме 60% словени, 40% некаква сродност со грците и италијаните, што сугерира дека има античка крв. Меѓутоа, тоа не се докажува преку ќе туриме споменик и ќе се кажеме, него има книги, има ДНК, може државата да финансира ДНК истражувања, сигурно има некои останки од кои што ќе може да се извлече анализа да се направи. Во времето на Груевски беше објавена оваа книга. Лојални до смрт. Довербата и теророт во револуционерна Македонија. Од Кит Браун. Промоцијата на книгата во Македонија од професор од Универзитетот во Индијана, промоцијата на оваа книга во Македонија ја правеше ѓубрето Владе Милчин и тој воопшто не се навлезе во суштината на оваа книга, туку се обиде да ја изманипулира тоа што Кит Браун наместо ВМРО се користи со МРО. Поради тоа што Македонската револуционерна организација во различни времиња се користела со различни имиња, меѓутоа МРО е она што го подразбира Македонското ослободително движење. Во оваа книга Кит Браун со помош на архивите во Македонија посебно се служи со изјавите на илинденските пензионери, оние што земаат пензија. И нивните наративи, нивните животни приказни докажуваат дека предавството во Македонија не постоело во илинденскиот период. Благодарение на книгава на Анри Пози, Црна рака врз Европа, и тука гледаме дека предавството не било така честа појава во Македонија. Значи, можеме да дојдеме до податоци и сознанија кои што ќе ни потврдат дека има нешто силно во нас, дека во некој период сме биле некој нешто. Меѓутоа, Груевски, како марионета на србокомунистичкиот режим, направи се тоа да се заташка, а да се направи циркус и смејурија од македонската историја, од македонското национално наследство. Јас многу години бев лут и се дури не почнав да ги читам овие архивите на УДБА, па и дури не навлегов во оваа анализа. Бев лут, мислејќи дека она што ни се случи на нас во Македонија, на мене ми било украдено моето материјално наследство. Меѓутоа, сега ми станува јасно дека на мене ми е всушност украдено моето национално наследство. И тоа е нешто што е многу повредно, а тоа е она што е нешто заедничко. И сега, мора да направиме нешто, самите први да се промениме, за да можеме да дојдеме до она што ни е потребно. Денеска Каракамишева повторно зборуваше за некаква национална власт која што ќе дојде во Македонија. Правиме некои, и овде ги слушам овие левичарски медиуми кога зборуваат за Гватемала, за Сан Салвадор и за овие земји од што ги нарекува нашиот другар Трамп од клозет.
се правиме на тошо, изборуваме за тие држави, за корумпираната власт, за корумпираните институции. Демек, во тие држави само врвот е она што е корумпирано. Сето останато, сето под таа пирамида е честно. Тоа е невозможно. Невозможно е да постои корумпирана ненародна власт во држава каде што народот е чесен и посветен на националната идеја. Такво нешто не може да постои. Значи, имаме примери. На македонската ослободителна борба, македонското ослободително движење, не народно ослободителната борба. Тоа е фалсификат, тоа е измислица. Такво нешто не постои. Постои македонското ослободително движење. Тоа е она на кое што треба да се посветиме, кое што треба да го проучиме и кое што треба да го разбереме за да можеме конечно да пристапиме кон она што треба да го направиме. Многу е важно да разбереме генезата на македонскиот идентитет. Затоа што како што повторно сега ќе го цитирам Ванчо Михайлов, тој вели овој идентитет кој што ни го подарува Тито е нешто што ќе виси во воздухот, а потоа на крај ќе биде распарчено од Белград и Атина. И еве го, денеска се случува тоа. Човекот го напишал тоа пред 70-80 години. Значи, дури се плашиме да ги прифатиме некои работи кои што не се толку ласкави, ја оставаме зад нас вистинската вредност. Вистината е вистина. Каква е, таква е вистината. Тоа. И мора да го... Додека тоа не се убедиме самите себе дека од вистината нема ништо повредно. Нема да обстанеме. Да. И, значи, повторно на она што се враќаме. Удба не може да функционира доколку таа нема соработници. Соработниците се нејзиниот крв и нејзиниот живот. Да. Затоа првиот чекор е да се престане да се соработува со удба. Што е тоа што ви нуди удба? Удба не ви нуди ништо. Не нуди коска. Ама биде како не, удба нуди Удба нуди нешто незаслужено, незаработено. Нуди, бидејќи ако си против на удба, те нема. Не може да се вработиш. Мислам, збориме за, барем знаеш. Да. Меѓутоа, зошто е удба успешна? Затоа што премногу малку се тие кои што ја застануваат на пат. Да. Сега, како може да... Јас во едно отворено, мислам дека во второто отворено писмо, или во првото, сега не знам, до сегашниот председател на партијата, може да помене Мицковски, инсистирав дека мора во статутот кој ќе биде донесен, да се донесе нов статут, во кој ќе стои обврска на партијата, која ќе дојде на власт да спроведе лустрација. Да биде статутарна обврска. Не да зависи од председателот или од еден или друг. Не. Тоа ќе биде партиска обврска во моментот кој ќе дојде на власт. Само тоа е начин да се спаси државата и да тргне, бидејќи луѓето, сите тие 350-400 соработника, од тие дали неколку проценти се вистински соработници и луѓе кои служат на службата да ги изгради манипулациите и обвиненијата за човека. За мене не е соработник оној кој е викнат на разговор, морал да се јави. Морал да се јави. Да. Не може да го избега разговор. Да, тоа е факт. Седнал на маса пред инспекторот и почнал разговор. И прашува за мене. Го прашува инспектор. И тој кажува тоа. Она што го знаел тој што сум. Но, кога инспекторот ќе му каже, ма добро, дали може да го сториш ти ова, да го наметиш тука и тука, така и така.
Имав еден пријател, иако беше висок функционер на СДС, кој ги прекина од моментот кога беше повикан. И во досието стојат разговорите со него. Како му објаснува инспектор да ми се доближи да тој да отвори приватен бизнис за да контактира со мене, тој ги прекина контактите со мене. Не беше јасно тогаш зошто. Имав уште еден човек, пријател исто така, од Куманова, кој исто имавме со него, не бевме пријатели. И нашите контакти почна како почнавме да соработуваме во бизнисот. Тој беше комерцијален директор на една фирма, јас купував од фирмата за кафеаната продукти и така се спријателивме, но немавме некое да сме домашни пријатели. Не човекот истата игра му се нуди на тој човек. Тој човек собра храброст да ме предупреди дека ми се подготвува нешто. Јас не бев свесен од кај ми прети опасност. И помисли веднаш, кога ми рече дека после да се пазам во бизнисот, дека ми се вести голема игра, мислев дека некои луѓе кои не се блиски, со кои не су близок по линија на ВМРО. Ама тука биле главните играчи на УДБА. Тоа ми е поентата. Значи имаш луѓе кои од тие 350, ајде да го земе бројката на Богоевски, 350.000. Дали 2 до 3.000, тоа е голема бројка, учествувале во местенки на луѓе. И тоа се тие кои можеби ќе треба да одговарат. Другите бадијала се плашат. Тие не сториле ништо лошо. Да. И тие не се соработници на УДБА. Тие се луѓе кои ги злоупотребила службата. Во моето досие постои разговор со мојата сопруга, го внел во досието инспекторот, а е сретнал на улица. Правил со неа муабет. Соработник ли е мојата сопруга? Не. Колку такви има? Ќе седнат на кафе во кафеана, ќе прават муабет, овој го става белешка. Си накалемува некој работи. Инспектор, за да му... Да, па поголемиот дел од белешките кои што се во УДБА се место на разговор, Ресторант. некој ресторан, бифе, Да. Да. кафеџулница. А, еве за русите, за наводните руси кај мене. Вели дека информацијата ја добива од вработен кај мене. Добро. Вработениот можда, како што и јас не знаев, за мене се беа руси и украинците, Советски сојуз беа сите руси. Затоа што не ми интересирал исток. Да. И комунизм. Може би овој работениот кај мене беа руси, ама можел да појде до хотелот. Да. Да ги види пасошите. Да провери кој си. Сигурно не му рекол дека е министер на финансии, човекот кој бил работен кај мене. Не му рекол дека другиот е министер на полиција. Тоа сигурно не му го кажал, бидејќи сме разговарали со човекот многу пати после тоа, со тој што го ја дал информација. И тој ме предупреди дека бил викан на разговори. Значи, не се тоа луѓе кои треба да се плашат од лустрацијата. Тие што знаат дека не направиле ништо лошо. На никого не уместеле игра. Не лажно не сведочеле. Тие треба да инсистираат да има лустрација, да им се исчисти името, додека се живи. Утре нивните досијади кои читат нивните внуци ќе кажат дедо ми, татко, внуци, синови, дедо ми, татко ми биле соработници на УДБА. Да. Ке се срамат од нив. Зошто? Сепак треба да запамтиме дека најтемно е пред зората. Денеска се оконча еден процес кој што е во тек 27-8 години.
процесот за разнебитување на македонскиот идентитет. Прашањето сега е дали оваа брука конечно ќе ги освести македонците на една вистина, дека нивната судбина е во нивните раце, како што и од секогаш била. На овие луѓе, кои биле лојални до смрт, им се разјаснило тоа. Тие, впрочем и Исус Христос рекол дека тој ќе ги двои синовите од татковците, ќерките од мајките и браќата од сестрите, мислејќи дека за да го видиме патот, мора нешто да пожртвуваме. Комитите, борците за Македонија ја дале својата жртва, се одвоиле од своите животи, од семејства, од своите кариери. Тоа е пораката која што треба да ја земеме од нив и да ја примениме. Не велам дека треба сега некој да се самоубива, да се самопали, да се разнесува, да се прават терористички акти. Тоа воопшто во овој момент не е нешто што може да ни послужи. Меѓутоа, едни мали акти на самопожртвување, како што реков, одбивање на соработка со службата за да се добие работа или да се добие тендер, одбивање на кодошење на своите соистомисленици, на своите браќа, со цел да се постигне поголемата цел, Македонија, македонската држава. Тоа е мала цена која што сите можеме да ја поднесеме. Верувам дека ќе најдеме такви кои што се спремни да го направат тоа, бидејќи не е потребно сите да бидат такви. Потребно е еден мал процент од луѓето кои што ќе ја понесат масата со нив. Па затоа ве повикуваме да ни се придружите во нашата борба. Во нашата борба за истражување, осознавање и ширење на вистината. Во таа смисла ве молиме да ни помогнете со ширење на овие идеи, со ширење на подкастот, со споделување на емисиите. И да тргнеме заедно во битката кон вистината, затоа што вистината ќе ве ослободи. До следниот пат, до гледање. До гледање. Не плачи, мило либе, не жарна. Јас пак ќе се вратам